Гостивар засега има стабилна состојба со коронавирусот, но сепак се евидентираат ново заболени. Во текот на оваа недела беа потврдени седум нови случаи, со што бројката на активно заразени сега изнесува 11. На инфективното одделение во гостиварската болница деновиве има по три до четири хоспитализирани позитивни пациенти. Вчера едно лице било препратено на клиника во Скопје. На инфективното одделение денес се присутни три пациенти кои се во релативно стабилна општа состојба, позитивни, значи корона позитивни, и една пациентка која е моментално корона позитивна и планирано ќе биде примена во најинфективното одделение. Се очекуваме дека имаме четири пациенти, а претходниот ден во вечерните часови испратен еден пациент со во тешка општа состојба, со пад на сатурацијата, беше два дена под кислородна поддршка и е испратен на инфективната клиника во Скопје. Засега не е утврдено од каде и како новозаболените во Гостивар го фатиле вирусот. Лекарите очекуваат бројката да расте со оглед дека рестриктивни мерки нема, а на големо се организираат свадби и други свечености на кои има голем број луѓе. Од овие пациенти што ни се присутни на одделение, значи, немат, во анамнезата не ни кажуваат дека имат престој некој во странство, како дошло до контакт со ковид позитивни, самите не знаат. Рестриктивните мерки се многу намалени, значи, луѓето можат да бидат во контакт без маски, гледам луѓе не одржуваат дистанца, не мијат раце како што треба, општа хигиена не ја спроведуваат и очекуваме дека ќе се наголеми, особено сега со манифестациите, со свадби, со веселби, дојдени се гастарбајтериве од странство. Во земјава има вкупно 225 активно заразени со коронавирус. Најголемиот дел од нив се во Скопје и Тетово. Ставот на здравствените власти е дека засега нема потреба од воведување на рестриктивни мерки, а акцентот треба да биде ставен на вакцинацијата.